Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите златни гнезда. За подготовка на овој десерт потребни ви се следниве производи: половина килограм брашно, 250 милилитри млако млеко, 50 грама шеќер, еден ванилин шеќер, едно јајце, една кесичка прашок за пудинг од ванила, четири лажици сув квасец, 150 грама маргарин, еден лимон, 100 грама шеќер во прав, 800 грама половинки кајсија од компот, 150 милилитри вода, сол. Потребното време за подготовка на овој десерт е 70-ина минути, не сметајќи го времето за стасување. Во чинијата со сувиот квасец налеваме 100 милилитри млеко. Додаваме една лажица брашно. Додаваме една лажица шеќер. Мешаме со жица за матење додека квасецот и шеќерот не се растопат. Налеваме уште 50 милилитри млеко. Промешуваме со жицата. Оставаме квасецот да стаса. Во длабок сад го ставаме преостанатото брашно. Го додаваме преостанатиот шеќер. Потоа го додаваме ванилиниот шеќер. Посолуваме. Додаваме половина од маргаринот. Јајцето го кршиме, го додаваме во садот. На ситната страна од рендето во садот рендаме кора од лимон. Во тенџере на оган пак ја налеваме водата. Го додаваме прашокот за пудинг. Мешаме со жица за матење. Откако пудингот ќе ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Стасаниот квасец го додаваме во садот со брашното. Постепено го налеваме преостанатото млеко. Со рака замесуваме тесто. Го покриваме садот со кујнска крпа. Оставаме тестото да стасува 30 минути. Во меѓувреме во тенџере на оган го ставаме преостанатиот маргарин. Мешаме со лажица. Откако маргаринот ќе се растопи, го тргаме тенџерето од оган. На набрашнета работна маса го ставаме стасаното тесто. Го наросуваме со брашно. Потоа со сукалка разлекуваме правоаголна кора. Со лажица ја попрскуваме кората со растопен маргарин. Со готварска четка ја премачкуваме кората со маргаринот. Потоа ја виткаме кората во ролат. Ролатот го сечеме на парчиња со широчина од 2 сантиметри. Ги редиме гнездата во тава за печење обложена со хартија. На средината на секое гнездо со прстите правиме длабнатина. Со две кафени лажици во длабнатините нанесуваме пудинг од ванила. Врз пудингот во секое гнездо ставаме по една половинка кајсија со длабнатината навнатре. Ги притискаме кајсиите за да навлезат во пудингот и тестото. Со лажица врз гнездата го нанесуваме преостанатиот растопен маргарин. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 40 минути на температура од 200 степени. Ја вадиме тавата од рерна. Златните гнезда во круг ги редиме на чинија за сервирање. Декорираме со листови мента. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 70-ина минути. Овој рецепт можете во секое време да го погледнете од понеделник на нашиот YouTube канал Храна и вино МКД. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне, со арома на овошје и сладникав вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај, напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје!